Ве потсетувам на поетите партизани, не заборавајќи ни на сон дека тие заедно со 120.000-ната македонска војска беа подвижници на прогресот, а длабокиот 11-октомвриски корен, од кој широко се разграна дабот на нашата слобода и на нашата автономска државност, на сѐ што денес донесе таа. Македонската азбука и правопис на Блаже Конески, првиот универзитет, Македонскиот народен театар, Нова Македонија, Македонската радио-телевизија, училишта и јавни гласила на народностите и така натаму, и така натаму, сѐ до независноста. Чест и гордост е да си во таа македонска колона на сонцелюбивите. Така и го сфаќам јас, а верувам и другите пријатели, ова високо признание. Како следбеничко чекорење по славните врвици на големите тлатковци на современото македонско општество. Тие што во мракот го пробија патот до светлината. Тие што од искушенијата правеа решенија. Затоа и недоодлива е таа патека на сонцелюбивите и слободоносците. А да не заборавиме тајната на слободата. Од давнини се крие во храброста. Затоа за храбрите секогаш беше било подобро да се умре за слобода, отколку да се робува цел живот. Затоа и денес слободата не е ништо друго, освен шанса да бидеш подобар. Слободата општо е со совест чиста, е и ширин и широка да ги избере сите дарби и доблести на еден народ. За неа ката ден да никнуваат нови победи, зашто се рекло: „Кога ќе победиш, ништо не боли.“ Иако се знае дека нема победа по поволна цена. Со слободата одат и успесите, а тие пак не се ништо друго освен трудолюбивост, волја да се работи најдобро што можеме, она што го сакаме, она што го имаме. Така чинам низ работата и со честитост се сака и татковината. Така се станува среќен, посреќен, а ако сте среќен, чуму ви е нешто друго. Наградата ни се доделува во едно деликатно време. Среде нова битка сме за иднината. Онаа иднина на која Кочо Рацин и го знаеше името. „Куќа цел свет братски ми е.“ Таа иднина е извор на секоја победа. Стоиме така гордо машки пред високиот рид на вечната слобода, подготвени да кинисаме пругоре. На врвот, како планинарите што прават, сите ние, граѓаните од сите националности во татковинава, ќе го развееме македонското знаме и неодложно ќе си припомниме на 11 октомври 41-та. Тогаш се роди и знаменитата песна на Оцката Михајловски „Абре Македонче“ и нејзиниот херојски неизбришлив рефрен: „Македонско име нема да загине.“ И нема да загине, без оглед на кој било сејачи на магла и страв и на нивните прокоби. Како што нема никогаш да згасне и слободарскиот факел на 11 октомври.